И време е за последниот разговор ова утро. На мое огромно задоволство, наши ваш утрински гостин Бобан Мирковски, пианист. Поводот за неговото гостување во нашата утринска програма е она што ќе се случува веќе идната сабота на 5 август на прекрасниот амбиент на Долни Сарај со почеток во 22 часот и 30 минути негов солистички концерт. Заедно гости на овој концерт ќе бидат Агни Авшар и Ања Митич. Бобан, добро утро. Добро ни дојдовте во утринската програма на Алфа телевизија. Кажав на почеток поводот за твоето гостување, она што ќе се случува во сабота, идната сабота веќе во 22:30. Времето е тоа, останува. Да. Гости Агни Авшар и Ања Митич, промоција на твојот последен албум, последен проект кој што се вика Албум. Ќе зборуваме и подоцна за тој проект. Ајде малку сега за концертот. Да, концертот се одвива во рамки на промоцијата на мојот нов албум. Официјалната концертна промоција беше во Скопје, сега продолжуваме со истиот проект и во Охрид, да се представиме пред охридската публика, пред можеби најубавата сцена во нашата држава, на Долни Сарај. Се сложувам и јас со тебе. Така што се надевам дека ќе биде магично. Твои гости ќе бидат Агни Авшар и Ања Митич, така? Имате, сега да кажеме за албумот. Ова е албумот, еве го овде. И јас ќе го покажам еве и вака. Албумот содржи 12 преубави композиции од Љубомир Бранџолича, од Александар Џамбазов, Славе Димитров. Ајде, може да ми помогнеш. Албумот својата промоција беше во Аудио Култура на 6 април. Да, така беше? На 7 април на беше. 7 април. Да. 1000 примероци до сега. Да. Како си задоволен од самиот албум? До сега сум многу повеќе од задоволен, многу повеќе од очекуваното. Навистина помина многу убаво кај публиката. Ова е нешто ново и за мене и за сцената која што јас ја представувам. Значи сакавме да направиме нешто кое што досега не е направено овдека, еден класичен пианист со македонска музика, македонски композитори, нови аранжмани за соло пијано, така што навистина сум многу задоволен. Дефинитивно немаше да излезе тоа така да не беа мојот татко Љупчо Мирковски и мојот тетин Дамир Мери кои што ми помогнаа и со аранжманите. Ќе прашам и за тоа. Така што навистина за сега сум и повеќе од задоволен. Така е. Овдека има 12 композиции. Споменав јас некои од авторите, можете да ги кажете ви останатите, само да кажеме дека тоа се шлагери од 1969 до 2001 година. Така. Кои композиции се во овој албум? Овдека се опфатени 12 од многуте македонски хитови кои што биле од периодот на 60-тите до раните 2000-ти години. Значи тука се за жал сега веќе покојниот Кире Костов, Славе Димитров, Љубомир Бранџолица кој што исто неодамна почина за жал. Александар Џамбазов, од по-младата генерација, да речам, тука се Александар Митевски, Калиопи, Дарио Панковски, еден Ванчо Димитров кој што е исто така легенда на нашата сцена, Димитар Масевски, мојот татко Љупчо Мирковски, така да имаме еден сублимат, да речеме, од најзначајните автори кои што твореле во тој период. Така што сум многу благодарен заради тоа што и без поговор никаков дадоа дозвола за целото тоа и сум им неизмерно благодарен. Токму овој концерт ќе биде и промоција, така кажавме. Сега 2021 година беше вашиот прв да кажам солистички албум, насловен како Facing the Sun. Точно. Што значи тоа? Соочување со сонцето. За каков проект станува збор? Тоа е она што велам јас, тоа ми е личната карта моја, тоа е класичен албум со класична музика, таму се композиции на Фредерик Шопен, 4 скерца и сонатата на Арам Хачатурјан. Во издание на Баги комуникации, како и ова, со кој што соработувам многу години, така што првичниот мој албум требаше да биде класичен, за да понатаму се оди на нешто покомерцијално, да кажам. Точно така, да. Јас ќе ја замолам режијата, ако може да проследиме, имаме ни фотографии. Прво да ги видиме фотографиите твои и може да си продолжиме со разговорот. Извини што те прекинав. Да, некако цел живот сум растен со популарната музика или онаа забавна музика и тоа го потенцирам константно. Македонската забавна музика е некој посебен жанр. Јас не би ја сместил таа во онаа поп музика или шлагер музика. Ние имаме автентична забавна музика која што е токму оваа музика.
Мислам дека до ден денешен е многу значајна таа музика, се слуша до ден денешен и затоа сум посебно горд на овој проект, заради тоа што се надевам дека со вакви реизданија, да речем, на тие композиции се зачувува нашата автентична забавна музика и се продолжува патот на истата. Сега, кажа дека си растен со таа забавна музика, неизбежно, твојот татко композитор, познатиот Љупчо Мирковски и тејтин Дамир Имери, аранжер, меѓутоа и братучет, така, гитарист. Гитаристот Ади Имери и пијанистот Дино Имери. Ете така. Музичко семејство. Претпоставувам ви е многу интересно, ете така, кога ќе си се соберете на оние ваши интимни дружби. Има и музика, и свирење, се во едно. Сакав да прашам, што вас повеќе ви лежи? Која музика? Дали класичната? Ние подоцна ќе слушнеме малку и тоа како звучи, и дали овие аранжмани, кои што се од нашите македонски евергрини, да кажам? Па не можам со сигурност да кажам што повеќе ми лежи. Јас сум сепак класично образован пијанист, класичната музика е цел живот присутна кај мене. Меѓутоа, некако дали времето во кое што сум растен, условите во кои што живеев и така натаму, некако посебно чувство имам кон таа музика, популарната или забавна музика која што веќе спомнавме, така што нека да се наоѓам во средината измеѓу класичната музика и ова. Добро, сакам да кажам дека сте дипломиран во класата на маестро Симон Трпчевски. Воедно и предавате на професор по пијано во Средното музичко училиште Илија Николовски Луј. Ајде малку околу таа ваша љубов кон пијаното. Од кога почнувате еве професионално, ама љубовта кон овој инструмент од кога почнува кај вас? Тоа е многу интересна приказна. Бев многу мал, некаде 5 години имав. Дома татко ми имаше синтесајзер на кој што твореше и ги создаваше овие забавни композиции и така натаму. Дете како дете нели сака да чепка, да експериментира секаде и дојдов еден ден му реков јас сакам да бидам музичар, сакам да бидам пијанист. Што за него беше малце шокантно во тој момент тогаш, заради тоа што бев навистина многу мал. Меѓутоа од секогаш сум бил, да речам, со глава во зид кој ќе запнам за нешто и тоа е тоа. Јас реков дека ќе бидам пијанист уште кога бев многу мал, така и тргна целото тоа и еве до ден денешен останав на зборот. Добро, ајде да видиме сега како звучите во класичната музика. Ние имаме едно видео со тон, нека оди. Ето, ова беше дело од Гершвин, 3 прелудиуми, дали добро кажав? Да, ова беше првиот од 3 прелудиуми, да. Така. Одлично звучи. Кажавме дека сте дипломиран во класата на маестро Симон Трпчевски. Како беше да се соработува и да се работи со нашиот маестро Трпчевски? Тоа беше одлично искуство за мене. Добив од него многу во поглед на сцената, во поглед на изведбата и за тоа сум навистина многу благодарен.
искуството негово кое што го има на сцена некако ми го пренесе мене, што ми беше во тој момент исто многу важно покрај она нели нормално техничко и така натаму и изведувачко искуство. Искуството на сцена е она кое што ми го пренесе во тој момент и јас сум многу задоволен од соработката со него. И јас спомнавме сцената неколку пати, имате многу настапи и многу награди. Би сакала да споменеме некои од тие? Да, последните настапи беше она што го споменав веќе, тоа беше концертната промоција на албумот која што се одржа во мај месец во малата сала на Филхармонија. Оваа година навистина се случија многу настани, бев учесник на настан кој што се врати после 17 години, тоа се викаше Глумците пеат, бев таму учесник и како аранжер и како пијанист. Така што константно се случуваат настани во, ако не се лажам, октомври или ноември месец 2022 година за прв пат македонски и грчки композитори изведувачи се извинувам, соработуваа заедно. Имавме концерт со двајца грчки уметници, Тано Ставридис и Стела Темпрели во Кавала. Тоа некако ми беше многу важно заради тоа што културата е она која што ги обединува луѓето и навистина бев многу пречекан таму. Соработката продолжи со нив и овде, кај имавме настап во аудиокултура во Скопје, се надевам дека и во иднина ќе продолжиме да соработуваме со нив и да се шири уметноста. Награди, да споменеме, бидејќи ги има. Да. Јас да не погрешам нешто во набројување. Да, имам доста награди освоено, особено во периодот на моето образование. Би ги истакнал лауреатот на надпревар кој што се одржа овде, Македониум, лауреат имам освоено во Србија, во Косово. Награда имам добиено за најдобар матурант музичар од Фондацијата Климентина Рафаеловска, така што има навистина доста награди, не можам многу да се сетам на сите. Има и уште време, бидејќи си, можам да кажам слободно, релативно млад. Пред тебе цела уметност, пред тебе цел живот и дружење со пијаното. Сакам да споменам уште нешто, кога е поп музиката. Не знам точно кога беше, вие ќе кажете, ама Фреди Меркјури и Бобан Мирковски. Филхармонија и знам дека критиките беа одлични. Одлично се најдовте во улога на Фреди Меркјури. Точно, тоа е настан кој што нема никогаш да го заборавам, имајќи предвид дека се одвиваше во период на пандемија, се уште и тоа беше навистина сериозен предизвик. Музиката на Queen е нешто кое што за мене има посебно место во животот. Јас сум растен со таа музика и некако можам да кажам дека сум еден од најголемите фанови на групата Queen и особено на музиката на Фреди Меркјури. Таа година, 2021, беше 30 години од смртта на Фреди Меркјури. Требаше да се организира некаков концерт мој солистички се планираше и некако дојдов до идеја дека всушност имаме повод да направиме нешто такво. Беше навистина преубаво. Да. Знам дека се критиките одлични, дека одлично сте одиграле улогата на Фреди, од костим до глума, пеење. Да, со се беше. Точно. Имаше и многу колеги мои кои што дадоа свој допринос до тоа, пее Андријана Јаневска, Ирена Димовска, да не ги набројам, Владко Стефановски ми направи огромна чест, дојде и настапи со мене заедно и нормално мојот главен куинџија, да го речам, мојот братучет Ади Мери беше учесник, еден од главните учесници на тој проект и сум многу среќен што соработувавме на тој проект. Сега на крај, пред крај на разговорот, уште малку да ја представиме вашата професорска дејност. Работите со млади деца. Како е да се соработува со деца? Како им ја пренесувате љубовта кон пијаното? Да, одлично е да се соработува со младите деца. Малку е изменето времето сега, од она кога јас учев до ова време сега. Се обидувам низ призма на модерната музика, низ призма на модерниот свет во кој што живееме, дигиталната ера и така натаму, се обидувам низ таа призма да им всадам љубовта кон уметноста, особено кон музиката. Така што одзивот е одличен на деца, се надевам дека ќе расте и во иднина и така да јас сум многу задоволен. Бобан, благодарам до тебе, благодарам што ја прифати нашата покана. Уште еднаш потсетување за сите љубители на твојата музика. Долни Сарај на 5 август во 22:30.